Македонија и со нив е извршниот директор господинот Драги Змијанац. Ќе се вратиме со разговор малку подосно со вас. Мене на најавата ми престанува да ви кажам дека, значи, знаете веќе дека во петочниот звон имаме квиз каде што се надпреваруваат тројца гости од студиото и еден по телефон. Телефоните на кои што можете да вртите и они што ќе биде најбрз да му се јавиме и да учествува во нашиот квиз се 3111660 и 3112660. Сега, ако се јавувате надвор од Скопје, ќе го додадете префиксот 02. Значи, уште еднаш, 3111660 и 3112660. Господине драги, и официјално здраво и повод за што денеска сте, значи, наш гостин е кампањата за борба против насилството врз децата. Се повпечатливи се билбордите и рекламите, каде што можеме да видиме една порака или пак прашање, значи, дали го гушнавте денеска вашето дете. Тоа е моето прво прашање. Па најпрво благодарам за поканата. За мене е невообичајно малку вака да бидам со деца во студио, од звон не сум бил од поодамна и секогаш кога станува збор за мој настап, вообичајно е некои сложени и тешки теми. Како што и така ја почнуваме емисијата и затоа рековме на градот му треба малку позитивна порака. Се состанавме со тимот и размислувавме што е тоа што ќе ги подсетиме граѓаните да се фокусираат кон децата, а при тоа да бидат внимателни, нежни, да разговарат со нив, да ги прашат како го поминаат училишниот ден, дали го сакат, колку го сакат своето дете да им искажат љубовта. И на тој начин мислам дека тензијата на агресија која имаат возрастните во трката со времето, транзицијата, невработеноста, сиромаштијата, мислам дека ја амортизира и во многу, многу помага да им се посветат на децата, а при тоа неизмерната љубов што децата ја даруваат, родителите ги полни со енергија, сила и љубов да можат да се справат со сите тешкоти. Верувајте дека имаме многу позитивен одек од страна на граѓаните за оваа кампања. Се обидовме да бидат застапени сите целни групи, вклучувајќи ги едно цело семејство со три деца, мајка, самохрана мајка со детенце или старател, самохран татко со детенце или старател, значи се обидовме да ги земеме предвид и децата без родители и децата кои имаат само еден родител. И после оваа едиција на прашање дали денеска го гушнате вашето дете, сакавме да напомеме да дадеме една предупредувачка порака стоп на насилството врз децата. Бевме потикнати од двете претепувања на децата кои се случија неодамна. Тоа што беше кликчето по мобилните телефони што се вртеше. Тоа е нешто што се случи од после. Тоа беше со насилството над детето 3 годишно Амид во Чичино село и 2 месечното бебе кој таткото го има претепано со флаша за млеко. Стоп на насилството од едноставна причина што нашиот дежурен SOS телефон, операторите кои таму дежураат од 8 до 20 часот на 0800... Така, сето тоа ќе го споменеме. 1-2-2-2-2 се вжештува. Ајде уште еднашка. 0800-1-2-2-2. 0800-1-2-2-2. И 2. Така, значи, ми спомнавте, нели, за правата на детето, така малце од прилика. Мене ми интересира да ми кажете, во една ваша изјава кажавте дека правата на децата во Република Македонија се поразителни. Кои права најмногу не се почитуваат? Елементарните права. Најосновните права. Право на достоен живот, право на семејство, право на образование. Оно што сакаме да наговестиме дека ние постојано говориме дека и покрај тоа што Република Македонија со бранито ја има ратификувано конвенцијата за правата на детето, основното елементарно право кое е задолжително и загарантирано со устав, не се почитува. Тоа е правото на основно образование. Многу деца се исклучени од основното образование, најчесто од економски причини. Нивните родители или ги употребуваат или ги злоупотребуваат за работа на нива чување добиток, продажба на прехрабени производи, чување на постарите на помалите деца. И мислам дека таа бројка од 18.000 исклучени деца се идни 18.000 неписмени деца и тие не можат да се справат со новите предизвици на современата информатичка технологија, ќе бидат неписмени за цел живот и ќе бидат исклучени од сите можности за вклучување во општеството. Така, е сега, значи, видовме некоја моментална ситуација сега. Што е да се вратиме малку во минатото? Веќе 15 години работите на
кампањи, акции за заштита на правата на децата, како и нели за подигнување на високо ниво на јавната и општата свест. Кажете ми, како дојдовте на идеја да се оформи токму една ваква амбасада? Па тоа е... Мегјаши е детска територија, прва во светот, која не се брани со војска, полиција и царина, и символично се наоѓа на тромеѓето меѓу Босна, Србија и Хрватска, каде што се среќава ислам, православие и католицизам. И бидејќи каде светот започна со граници, таму настануваат неволите, ние ја прогласивме за детска територија. Секоја држава, ова е детска земја, си има своја амбасада и свој народ. Рековме дека во светот постои најбројен народ, а тој е детскиот народ, независно од боја на кожата, од социјална статус, од нација, образование и така натаму. И сите тие деца во светот имаат своја прва детска амбасада во светот, која се наоѓа во Република Македонија од 92. 29. април функционира. И ние всушност не бевме ни формирани кога се зафативме со згрижување на децата од кризните подрачја во поранешна Југославија, формирање на воздушни мостови, на патни транспорти за спасување и евакуација на децата и родителите од Босни и Херцеговина, од Сараево. Тука многу хумани граѓани, ако се сеќаваат, а верувам дека ќе се сетат, беа на високо ниво на граѓанска солидарност, ги прифатија и ги згрижија овие луѓе во своите домови. И ние кога мислевме дека тоа ќе трае многу кратко, за жал војната се продолжи на 5 години, во меѓувреме почнавме да организираме дестинации во трети земји за згрижување на овие луѓе, затоа што Македонија не можеше да згрижи толку број, беа над 60.000 бегалци во западноевропските земји. Так. Но потоа почнаа да се уваат децата од Република Македонија, барат активности во мирновременски услови и почнавме со проектните активности во наредниот период, за што ќе говориме во текот на емисија. Така, да. Е, сега мене ме интересира, значи, за овие 15 на години имате многу проекти, многу кампањи, многу акции за подигнување на јавната свест, нели, и секако за заштита на правата на децата. Кажете ми, кои се тие што дадоа највеќе ефект, најголем ефект? По најголем ефект го срушивме молкот на злоупотреба, насилство врз децата во семејството, во училиштето, на улицата. Проговоривме дека тоа е присутно, дека насилниците се меѓу нас, ги охрабривме децата да проговорат за тоа, да се јават, да разговараат, да дојдат кај нас, да ги вклучиме во креативните детски работилници, затоа што се повеќе забележуваме дека се осамени, отуѓени, дека не се води доволно грижа за нив. И така ги започнавме нашите активности. Прво беше дежурниот SOS телефон за деца и млади, па потоа психолошко советувалиште да разговараат со наш дежурен психолог. Потоа оформивме бесплатна правна служба, затоа што секое непочитување на правата на детето го институционализиравме, односно му дадовме таков епитет на заштита да ги покренувавме на највисоко ниво, алармирајќи го народниот правобранител, државните институции, баравме од нив одговорност и дававме препораки и мерки. И не се амнестинавме од одговорност да превземеме нешто за анимација за слободното време на децата, затоа што сметаме дека тие се повеќе и повеќе се препуштени сами на себе. Така е, сега господине Драги, верувам дека е тешко да се биде лидер, значи во водењето на грижа за конвенцијата или за правата на децата. Кажете ми од каде се црпите информации од да ги анимирате токму овие деца, да ја анимирате јавноста и се останато. Па бидејќи има околу 500 активисти кои поминале низ првата детска амбасада во светот, секој остил свој впечаток во камче по камче во мозаикот, наречен прва детска амбасада во светот, која 10.000 метри надморска височина може да се види. Јас многу често ги запрашувам што е тоа што ве мотивира да работите кај нас. Секако тоа не е ниту заради Драги, ниту заради Гордана, па дури ниту заради првата детска амбасада, најверојатно заради децата кои се тука, затоа што тие го вложуваат бесплатно своето време, своето знаење, своите вештини, и она што го добиваат од нив е бескрајното внимание, почит и љубов, и верувам дека децата за тоа ќе ви говорат повеќе, кои се со нив работи, како го поминуваат часот и зошто активистите доаѓаат и зошто децата доаѓаат. Е, сега само што накратко, бидејќи веќе одрежија 2-3 пати ми рекла дека сме поминале со време, доки ми кажете, значи, со програмските активности кои што вие ги имате, нели го збогатувате животот на децата и го правите повеќе интересен и повеќе креативен. Токму такви се и вашите работилници. Накратко само ако може за нив, како се организира?
Па секој дете, доколку стане член на првата детска амбасада во Седот Мегеши, работилниците ги користи без надомест во попладневните часови, најчесто од 16 до 20 часот. Тука има многу студенти, активисти и возрастни, кои своето знаење несебично го пренесуваат, почнувајќи од јазиците, компјутери, оригами, ликовна, литературна, театарска и други активности што би сакал самите деца тоа да го кажат. Ви благодарам, господине Драги, тука некаде ќе си го завршиме првиот дел од разговорот и малку да земеме здив. И јас и господинот ќе го погледнеме джинглот за Умеам знам. Велеше вака, новата програмска шема што ја подготвува училишно детската програма предвидува нови емисии, нови содржини во ДЗВОН, интерактивни рубрики и игри. За да можеме успешно да ги реализираме нашите идеи, ни треба ваша помош, драги пријатели. За почеток во потрага сме по млади водители кои убаво говорат, имаат брза мисла и немаат трема пред камерите и микрофонот. Значи, ДЗВОН ви дава шанса да покажете дали умеете, дали знаете да направите телевизиско интервју. И здраво за Александра. Здраво. Александра, веќе знаете дека ни е вториот учесник во оваа рубрика. Ако се паметите, минатата недела бевме тандем. Јас и Душица, значи Душан и Душица, и Звонко и Звончица. Е, сега тука до мене е Александра и Александра ќе ни каже каде учи, за години знам дека не се прашува, нели? Ќе ми кажеш каде учиш и знам дека си на факултет, меѓутоа имаш уште неколку испити до крај или пак сега почнуваш. Па не би рекла дека сега почнувам. Имам уште некои три испити. Така, на правниот факултет си? На правен факултет, новинарство. И повеќе би рекла дека студирам отколку што учам. Кажи ми, дали прв пат се појавуваш на... На сите прашања. Сите прашања се помалку битни од детето. Значи, беззначајни се сите во однос на слузите на едно дете. Денеска сум во друштво на прекрасни деца од првата детска амбасада Меѓаши и би ми било вистинско задоволство и огромна чест да поразговарам со нив. Разговорот ќе го започнам со најмладиот член, со Тамар. Тамар, ќе кажи ми колку години имаш? 6.5. 6.5. А колку време си веќе во работилниците на детската амбасада Меѓаши? 2 години. Значи, од 4 години Тамар е активен член. Кажи ми, во која работилница по-конкретно членуваш? Во ликовната? Да. Само во ликовната? Да. А што е ова што го гледам пред мене? Тоа ја го цртав на наставничката ми рече ова ја равнацртам. Така, ја забележувам портрет. Дали црташ само портрети? Цртам. Александра. Што ќе не? Микрофонот, стај си го тука да те слушнеме сите, нели? Добро. Дали црташ само портрети? Дали црташ само портрети или може би и... Како, например? Ти ми кажа дека сакаш да црташ многу балони. Мене малку. Зборете. Ти ми кажа претходно дека црташ многу убави балони, така? Да. Тоа што ги имам овде во студио? А не такви, не можам да цртам. Не можеш да нацрташ такви. А што би сакала Тамара да биде која ќе порасне? Адвокат. Значи, во оваа млада дама, драги мој, во иднина можеме слободно да гледаме добар адвокат. До мене ќе разговарам со Ева. Ева, кажи ми, во кои работилници членуваш? Јас членувам во повеќе работилници, која една од нив е уметноста и англискиот јазик. Ајде да им покажеме на гледачите што си нацртала. Дали само портрети црташ или може би и нешто друго? Па јас не само портрети, туку цртам и други нешта. Како на пример, што најмногу сакаш да црташ? Овошје. Овошје? Кај го најде овошје, па се зема? Што го работи? Зашто овошје? Не знам, тоа ми е најмилено и најлесно за цртање. Добро. Разговорот ќе го продолжам со Еми. Јас сум Емилија, имам 13 години. Е, вака сега, Александра. Ајде да не се мачиш ти. Чекај, ја да завршам на овој микрофон, значи кинам, јас ќе го земам таму тој микрофон, ти ќе се го држиш тој, ја ќе го држам тој, добро? Добре. Ако ме разбра некој нешто, алал му верх. Збори си на тој, јас ќе го држам, кај дичи. Ајде.
Јас членувам во детската амбасада Меѓаше веќе една година. Сум член во повеќе секции, меѓу кои и секцијата по ликовна уметност. Ние на секцијата по ликовна уметност изработуваме честитки, цртаме пейзажи, портрети, разни работи. Еми, затоа... што би им порачала на возрастните? Како треба да се однесуваат кон децата? Па децата се најголемото богатство на светот, затоа треба да пазат како се однесуваат со нив и да ги чуваат. Јас на масово можам да забележам прекрасни оригами, значи имаме различни форми, а повеќе околу нив ќе ни зборува Стефани. Стефани. Јас сум Стефани Сарџевска и сум член во првата детска амбасада во светот Меѓаше скоро една година. Часовите колку време ти беа потребни за да ги направиш овие оригами? Па, само ли ги правиш или можеби? Со помош на наставникот на часовите, значи часовите се одржуваат еднаш неделно во четврток во 17 часот со наставникот Јулијан. Ние правиме разни работи како цвекињата, овие што се тука, оригамите како коцка, како триаголник, многу разни животни како пингвинот што е тука и некои предмети како тој таму што е украсите. Често правиме украси. За нова година правиме и многу разни. Неќе да стои. Што е ова што можам овде да го забележам на масава? Тоа се оригами од разни видови. Може секако да се направат, како што реков, ова е како квадрат може да се направи. Ако се сврти од другата страна, како триаголник. Што највеќе сакаш да правиш? Животинчиња или квадратчиња, триаголничиња? Па све, интересно е. Убаво се прави, да. Наставникот ни објаснува он како ја витка хартијата и ние така ја виткаме, за да можеме да се научиме. Овие деца на вистина го одбирале соодветниот начин како да се социализираат. Драги мои, до мене разговарам со Славица. Славица е учесник во дописничката работнина. Ајде кажем Славица, кои дечиња се допишува? Ние се допишуваме со разни деца од Македонија, од разни градови. Тука се Велес, Градско, Неготино, тука е Загреб. Заставата се одржува секој петок во 4.30 часот. Ние наставата води наставникот Борче Стојановски. Колку време си член на дописничката работилница? Една година. И дали само во дописничката работилница? Одам на повеќе работилници. Како например? Тука е ликовната, англиски, еколошката. Сега ќе имаме малку невообичаено представување и најава. Разговараме со Јулија Стојковска. Јулија Стојковска ќе ни се представи на германски. Их бин Јулија. Их бин 12 јаре алт. Их хабе айнен брудер. Ер хајст Лјупчо. Вон Монтаг бис фрајта ге их ин дер шуле. А ќе може да им преведеме на гледачите што зборуваме? Јас сум Јулија. Јас имам 12 години. Имам брат, тој се вика Лјупчо. Од понеделник до петок јас одам на училиште. Браво. Колку ти помага тоа што го учиш во работилницата во Меѓаши и на училиште? Па ми помага доста. Благодарам. До мене имам две Драгани. Ајде да ми се Александра, ајде вака сега ние.